Група граѓани кои живеат во населбата Трајаново Трло упатуваат апел до институциите на општина Кочани, преку кој повикуваат сите да се вклучат во спасување на боровата шума засадена пред 50-тина години. Во писмото се вели дека жителите на Трајаново Трло ја водат битката на два фронта. Првиот е против боровиот четник, затоа ги молат градските власти да извршат увид на оваа состојба и да се изнајдат средства за соодветно третирање на насадите. Вториот фронт е против дивото сечење на борчиња, кои се користат за огрев, при што се пустоши околината на населбата и на градот и се уништуваат белите дробови. Покрај тоа, граѓаните реагираат и на дивата депонија која се создава во овој дел од градот, каде се фрла се и сешто, главно опасни материјали, пластика и гуми. При тоа малолетни деца ја палат депонијата која го загадуваат воздухот, а неретко се палат и боровите насади, со што се предизвикува поголема штета врз животната околина. Во потпис на оваа реакција стојат загрижени граѓани од Кочани, односно населбата Трајаново Трло.